Здраво пријатели и здраво непријатели. Во денешното видео сакаме малце да поразговараме за една многу убава тема наречена родендени. Што е стандард при родендените? Ако утре ти е роден ден, си спиеш цел ден и чекаш да дојде 12, се уклучуваш на Facebook и не се гасиш до сабајле, за да видиш кој ќе ти честита. Тој што нема да ти честита, нема ти со слика да му честиташ, само ХБД. Сега тие што честитаат, значи има различни, има некои ти пишуваат реферати од типот: се знаеме од сперматозоиди уште кога пливавме во јајцеклетките заедно таму. Двајцата фати сакам највеќе на целиот свет. Ти си моето злато, ти си моето сребро, ребро. И што ли уште не за утрето дента да се блокнат на Facebook и да се мразат највеќе на целиот свет. Мене особено ме нервираат оние што честитаат роден ден со ХБД. А уште со мали кои ќе ти го пишат: аман, не пишувај ако не ќеш, бре човек. Или пиши среќен роден ден, бе да се знае. ХБД. ХБД по глава да те мавне. Сега, славеникот секогаш гледа да најде ефтино место, кај што ќе има многу алкохол, темно, звучници и да биде ефтино. Тоа не може да го најде. Пошто ако се дружи со говеда кои пијат како дупна да вреѓа, најубаво е роденденот да го направиш во парк. Да купиш некој 20 на литра алкохол и после да се тркате кој побрзо се тркало од горе од тоа брдото надоле. Поздрав другар, знае на кого мислам. Хаха. Подарок и последен момент сваќаш дека нема кеса. И затоа ти од твојот роден ден не ги фрлаш кесите, туку си ги чуваш во друга кеса Тинекс, си вадиш кеса, го ставаш поклон. Усвари, не знам ни како преживуваат овие фабрикиве за украсни кеси, затоа што 90% кружат. Кога ти ми ја носиш мене кесата, јас во истата кеса ставам подарок, го носам на поклон на друг, па тој во истата кеса ти го носи тебе или whatever. Така да, дечки, парите не кружат украсните роденденски кеси. Веќе кога ќе направиш роденденска забава, 90% ти се од гостите уште првите 2 сати говеда направени, се вајаат по земја, се тркалаат од брда надоле, гледаат реки замислени, мушмули им паѓаат, варат ракија, иако нема ништо од тоа. 5% не се знаат со никој, па седат у некој ќош и чекаат некој да им дојде. Златни, никој нема да ви дојде на таков роден ден, посебно ако го правите у парк, затоа што говедо само си кружи, не иде да бара друштво. И другите 5% се оние што уствари тие им се ментори на говедава, па ги чуваат. И вика: не таму бе. Леле, ке ту беам доста пиеш, и тоа. Види, мешаш црвено, бело, водка сега, доста. Водка, вода е. Втора рунда роден ден да ги собереш во кафич на кафе, на кај 7 сати, автоматски роден денот ти заврши у 7:30. Пошто затоа што собрани сте друштво, едно од училиште, едно од кошарка, едно од мало, не се знаат меѓу себе и сите си седат на своја страна, си прават свој муабет и имаш еден избац, братучет ти веројатно, што седи на страна на телефон бидејќи не знае никој од нив. Значи, 2 другарки на роден ден и 2 пијани, ама еднава направена пепел, значи повраќа и се, а другава на клатење останала. Тоа е комедија за гледање. Па 2 гушнати, па се водат, па по скали се утепуваат, па се утешуваат и извини брат, не планирав вака. Брат, и ја не планирав. Среќен ХБД. И сега го имаш на тие родендени
неискусното говедо, човекот од друштво што е апла против алкохол, кој не пие, не пуши, не прави ништо од верски, односно религиски забранетите работи, он седи во некој ќош со кока-колата во рака и посматра што прават другите за утрето дента да им кажува. Сега, што е разликата? Ако некој од говедата остане трезен и прати што прават другите, утрето дента нема да ги советува. Ке ги ребра за цел живот, има да им напише тефте, ова правеше, тоа правеше, ваката. Значи има да ги ребра, од нос ке им го извади тоа. Ама затоа, овие другиве, што не се со таква намера, што внимателно собираат информации, они утрето дента ке ти сеат во 6 и ќе почне. Ти треба да припазиш со пиењето моц. Цироза ќе фатиш. Може и да еден ден. Но шо личеше вчера тоа, бе, да не се сневи. Абе, ајде бега, ајде се клатиш таму. Шантраш лево, десно, мислам. Глупости. На ништо не личеше. На ништо не личеше. А да земеш на следен роден ден, журка, шо и да се напиеш нешто. Не. Јас тоа прогледство не. Зошто да пијам? Како мислиш зошто да пиеш? Животот може да биде интересен и без алкохол. Чеј, брат, сериозен си. Стандард реченица на класично говедо. Од денес не пијам. Лажеш. И ако правиш роденденска журка, значи тоа да биде диско, да има српско, техно се, мишки на сите страни, ама пошто сте сите говеда, нит се осеќа, нит. Типови играње на родендени. Сецкаме салама. Пукаме со пиштоли. На таква журка не се знае кој пие, кој спие, кој се дрогира, кој... Роден ден. Да сумираме. Најдобро е роден ден да си правиш на полјана, ако се дружиш со говеда. Ако се дружиш со интелектуалци, интелигентни луѓе кои се против дрогата, алкохолот и цигарите, не го слави роден денот. Среќен роден ден.